Во чест на месец Марти во пресрет на пролетта, денес се одржа работилница за изработка на Мартинки во музејот во Штип со учениците од основното училиште Ванчо Прке. Мартинката се прави на 1 март и вообичаено се носи се до доаѓањето на преселните птици, или тоа ќе биде ластовичка или штрк, и потоа се вади од раката, се носи на рака, се вади потоа од раката и се закачува на дрво. Значењето на мартинката е всушност да се подари, таа се подарува, а со самото подарување на мартинката се посакува здравје, среќа, љубов или една веселба да предизвика кај оној на кој што му се подарува. Црвениот конец и белиот конец го симболизираат чистотата, светлината, значи една позитивна мисла да предизвика кај останатите луѓе. Според верувањата се смета дека мартинките се носат до почетокот на пролетта. Денес на мене ми е многу интересно затоа што прв пат правам мартинка и ја носам до првиот ден на пролетта. Носењето мартинки е стар обичај и според некои верувања има корени од античко време, а негувањето на оваа традиција е за да се подсетиме на символот на љубовта и плодноста. Целата на работилниците на денешниот настан е да се подсетиме на традициите и да ваквите обичаи кои што сме ги наследили од нашите баби да ги пренесеме на наредните генерации. Ние правевме мартинки со црвен и бел конец. Мартинката треба да се носи додека не видиш штрк и треба да ставиш на едно расцветено дрво. Па јас изработував мартинки, изработив човечиња мартинки. Еве вакви човечиња, ама моите се таму, уште мислам дека се продадува. Изработував исто и на раквици. Па мислам дека мартинките треба да се носат додека не видиш едно расцветено дрво или една ластовичка. Како што е случајот со сите амајли, и за мартинките се верувало дека се најефикасни во својата намена ако се изработени лично од личноста која подарува или ги носи. Се носеле за здравје, убавина, за децата да бидат бели и црвени како и спреплетените црвени и бели конци. А најчесто се носат додека да се види првата ластовица или штрк и се закачуваат на првото расцветено дрво, при што се посакува здравје и среќа за себе и најблиските.